Хотел Тино – долговодишен бренд на квалитет покрај Охридското езеро. Уживајте во богатството на вкусови од македонската национална кујна, во пријатен и топол амбиент. Ви нудиме убави моменти со вашите близки. Хотел Тино. Низ историскиот развој на човештвото, особено во новата и најновата историја, голема улога во секојдневниот живот ќе имаат новите технолошки пронајдоци. Она што ќе се издвојува како пронајдок и што ќе представува можност за овековечување на најзначајните моменти е пронајдокот наречен фотографија. За да се согледа настанувањето на фотографијата, како и нејзиниот развој, не треба да се оди далеку назад низ времето. Почетокот на нејзиното создавање е на 14 декември 1826 година. Тоа е годината кога Никифор Нипс, кој потекнува од Франција, на прозорецот од својот подпокрив поставил камера обскура со светло осетлива материја на плоча намачкана од асфалт и масло од лаванда. Камерата ја оставил цел ден изложена на сонце и свртена кон неговиот двор. По изминати 8 часа на сонце и светло, на плочата од камерата се појавила слика од неговиот двор. Никифор Нипс оваа постапка е нарекол хелиографија, користејќи ги грчките зборови за сонце и пишување. Појавата на фотографијата во Македонија е тесно поврзана со името на еден живописец на црквата Свети Димитрија во Велес, кој што во 1855 година на своето ликовно творештво го ставил своето име Хаджи Косте Крстев, Константин Хаджи Крстев, зограф и фотограф. Со запишувањето на својата втора професија на ѕидот на црквата Хаджи Косте, според досегашните податоци, си го обезбедил епитетот прв македонски фотограф. Од појавата на фотографијата во 1826 година во Франција до 1855 година, кога се појавува во Македонија, представува краток период и според тоа се доаѓа до заклучок дека фотографијата на територијата на Македонија брзо била применета. Во тоа време градот Велес е поврзан со Солун, а пак Солун со Марсеј, така што комуникацијата со развиените европски центри е мощна брза. Основна документација за почетоците и појавата на фотографијата во Охрид и фотографската дејност во Охрид говори дека оваа дејност била распространета во втората половина на 19-тиот век. Во овој период Охрид имал контакти со познатите европски трговски центри како што биле Виена, Лајпциг и други, а контактот најмногу се одразувал преку трговијата, кожарскиот занает и тюрчирството. Но напоредно покрај трговските врски продирала и седмата уметност и таа брзо станала секојдневие во охридскиот градски живот. Времето во кое што започнале со работа првите охридски фотографии е крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Според тој временски интервал, како еден од првите охридски професионални фотографи, слободно може да се покаже Димитри Митан. Значаен е и фактот дека според времето на творење на Димитри Митан може да се представи како основоположник на македонското фотографирање. Димитри Митан е роден на 23 април 1865 година во Охрид, а неговиот животен век завршува на 12 декември 1935 година. Овие податоци ги има во изводот на матичната книга на умрените и некрологот на Димитри Митан. Веднаш според годините на неговото живеење се заклучува дека е барем 20 години постар од Милтон Манаки. Постои тврдење дека токму Димитри Митан им бил ментор на браќата Манаки. Димитри, фотографскиот занает го учел во Цариград. Известно време работел и како киноприкажувач во Скопје. Во времето во кое што живеел Митан, несомнено, главна тема на фотографирањето му било револуционерното време на македонскиот народ. Во историјата на Македонија од ова време тој ќе остави трага со неговата фотографија наречена «Херојството кај Кадино», на која што се прикажува самоубиството на Методиј Патчев и неговите соборци во приземната присторија во една куќа кај Кадино село. Димитри Митан знаел дека панорамските фотографии покрај оние со револуционерен карактер ќе има доста големо значење, па затоа на смртната постела оставил свој аманет. Чувајте ги фотографиите, тие се посебни за историјата на Македонија.
Фотографското ателие на Димитри Митан се наоѓало кај познатиот охридски чинар во центарот на градот. Тоа било опремено со стаклен покрив, дифузор од една страна и прозорци од страната на чинарот со цел да се искористи дневната светлина при фотографирањето на муштериите. За време на неговата повеќе годишна болест, Димитри бил парализиран и по неговата смрт во 1935 година, фотографскиот занает го проложуваат неговите наследници Боро и Кирил Митан. Боро Митан е роден во 1902 година во Крушева. Од 1907 Охрид е неговото постојано место на живење. Од мали нозе навлегува во тајните на фотографирањето. Официјалната година на неговото започнување со фотографскиот занает е 1920 година. Неговото прво фотографско ателие, Фотоборо, се наоѓало на градскиот плоштад, за да подоцна се префрли на среди Охридската чаршија. А од 1965 година неговото фотографско ателие се префрлува на аголот кај некогашниот хотел Радич на градскиот плоштад, каде проложил да твори се до смртта во 1976 година. Единствен наследник на фотографскиот занает од Боро Митан е неговиот внук Иванчо Тренев. Кирил Митан, роден 1924 година во Охрид, верно ја проложил професијата. Долг период од неговиот животен век, Кирил Митан го поминал во своето фотостудио наречено Фотозрак. Кирил Митан ја извршувал својата професија фотографирајќи ги охриѓани за разни свечености и потреби, но поголем дел од неговите фотографии се насочени кон прикажувањето на охридските убавини. При набројувањето и проследувањето на фотографирањето како занает, куриозитет представува испомнувањето на првата жена фотограф во Охрид, може би и во Македонија. Станува збор за Танасија Василева. Танасија е родена во 1910 година во Охрид. Љубовта кон фотографирањето и самиот занает ги наследува од нејзиниот татко, Панде Василев Дајов. Танасија ке рече: „Јас до 1928 година работев и сетне во 1929 година сем жив и веќе прекинав“.